Модуларната ковид болница во Куманово ќе се затвори. Во неа повеќе нема да се примаат пациенти на кои им треба хоспитализација. Причина за затворањето е значајното намалување на бројот на позитивни и заболени лица во регионот. За третман на ново заболени ќе продолжи со работа ковид еден одделението, сместено на инфективниот оддел. Бројката и кај нас конечно е на тоа ниво да можеме да работиме само на еден пункт со ковид пациенти. Последниот извештај од утрово беше да имаме вкупно 12 пациенти болни од ковид-19, со тоа што четворица беа во модуларната и осум на инфективниот оддел. Дел од овие пациенти што беа на модуларна болница се упатени, бидејќи се негативни, меѓутоа имаат пост-ковид последици на белите дробови, се упатени на интерното одделение, еден е испратен на пулмологија и другиот, значи, на одделот за инфективни болести. Инфективниот оддел располага со дваесетина кревети. Од Кумановската болница се надеваат дека трендот на опаѓање ќе продолжи и во наредниот период ќе има што помал број на новозаболени. Да го надминеме овој проблем, па се надевам дека и од есен нема да имаме таква бројка каква што имавме во изминатите бранови. Особено последниот беше страшен, тежок, со голем број на пациенти, со тешка клиничка слика, бројчано многу пациенти и во дневна болница, и во трите ковид оддели, да се надеваме дека нема ова да се повтори. Директорката на Кумановската болница апелираше до кумановци убавото време да го искористат за дружба на отворен простор. Почнува, значи, релативно нормално живеење, без некои ограничувања, но сепак ќе речам дека сѐ што е претерано може да го загрози здравјето на сите наши сограѓани, да бидат внимателни, нека се дружат, меѓутоа сето тоа да биде во некои нормални рамки и граници. Ќе им посакам добро здравје, убави летни одмори и да со добро здравје го дочекаме наредното, значи, наредниот период, наредната есенска сезона. Се надевам дека оние што имаат потреба од други здравствени прегледи ќе можат да си посветат повеќе внимание на своето здравје, да се проконтролираат и спремни да ја дочекаат и зимата. Модуларната болница со капацитет од 33 легла беше отворена на почетокот на март. Од почетокот на пандемијата во Куманово се регистрирани над 8800 случаи позитивни на вирусот, со што општината е на второто место во државата според бројот на заразени, веднаш по Скопје.